Новата учебна година наставниците ќе стартуваат со повисоки плати за 5%. Покачувањето за септемвриската плата на сметка ќе им легне во октомври. Владината одлука ми ја соопшти првиот човек во секторот образование, кој вети решение и за проблемот со патните трошоци кои паѓа на товар на наставниците. Со председателот на СОНК, оваа недела сме разговарале на оваа тема, разговорите ќе продолжат. Сигурно дека и во влада ќе дискутираме и тоа што е во наша можност, во рамки на тоа што можеме во овој момент, ќе најдеме решение, ќе се потрудиме да најдеме решение заеднички преку диалог. Дека со спогодбите се утврдува и најниската плата за најнискиот степен на сложеност на вработените во основните училишта, која ќе изнесува 12.714 денари, додека во средните училишта ќе изнесува 13.117 денари. Синдикалецот Јаким Неделков, кој претходно преку протести бараше подобри услови за работа на наставниците, по високи плати и подобри услови за работа, денеска за време на подпишувањето на меморандумот за соработка со ресорното министерство, изрази задоволство кон владата и рече дека очекува во наредниот период да се посвети поголемо внимание на образованието. Со заеднички сили, со заеднички напори ќе изнајдеме и решенија со кои што ќе се подигне социјалниот статус на вработените во дејност на образование, а со тоа исто така убеден сум дека ќе се подигне квалитетот на образованието во Република Македонија. Од вкупниот буџет владата одлучи да издвои безмалку 12 милиони евра за плати на наставниците за тековната и наредната година.